13 дена по изборите и СДСМ и ВМРО-ДПМН е се уште ловат пратеници за да состават влада. Христијан Мицкоски се пожалил и на германската амбасадорка во земјава дека изборите биле нефер со подкупи и неправилности, но не се откажува од целта да биде премиер. Потенцирав дека врз основа на добиената доверба од граѓаните и верувајќи во принципите и вредностите кои беа елаборирани од страна на коалицијата за обнова на Македонија, правиме напори за формирање на ново парламентарно мнозинство, што ќе значи зафаќање со сериозна работа за надминување на тешката криза во која се наоѓа државата. Реплицира од Бихачка. Зоран Заев ќе прави влада и таа ќе биде стабилна. Со поддршка на граѓаните и победата на изборите, СДСМ продолжува да ја движи земјата напред, по вистинскиот пат кој го започна пред 3 години. Новата влада која СДСМ ќе ја формира, ќе продолжи по патот на напредокот, демократијата, правдата, владеење на правото. Продолжува грижата за здравјето на граѓаните и борбата со глобалната пандемија. Паралелно со неформалните преговори за влада, во собранието се прават подготовки за конститутивната седница. Според најавите од таму ќе се одржи во законскиот рок, 4 август. Единствено е неизвестно дали со неа ќе преседава Талат Џафери, кој моментално се наоѓа на инфективната клиника и е во стабилна здравствена состојба. Според собранискиот деловник, седницата ја свикува председателот во заминување или најстариот пратеник, или во овој случај тоа е Стојан Миланов од партијата на Љубисав Иванов Дзинго, кој пак е во коалиција со ВМРО-ДПМНЕ. За разлика од предходното искуство, на оваа собраниска седница нема да се избере председател на парламентот, туку само ќе се верификуваат мандатите на пратениците, бидејќи се уште е неизвестно кој ќе ја прави владата.